Биткоин постигна важен пресврт. 95% од вкупната понуда е веќе ископана. Од максимални 21 милион, во оптек се околу 19,95 милиони биткоин. Тоа значи дека остануваат околу 2,05 милиони кои ќе се ископуваат постепено во наредните повеќе од 100 години. Годишната инфлација на биткоин е околу 0,8% и ќе опаѓа со тек на време, што ја прави понудата предвидлива и ограничена. Овој аспект го потврдува принципот на биткоин како дигитално средство со фиксна понуда. Постигнувањето на 95% од вкупната понуда нема автоматски да предизвика раст на цената. Биткоин веќе долго време има предвидлива динамика на понудата и пазарот ги вклучува овие информации во цената. Многу од биткоин кои се во оптек се држат долгорочно од институции и инвеститори кои ретко продаваат. Останатите 5% кои не се ископани ќе бидат ослободени многу бавно поради процесот на халвинг кој се случува на секои 4 години. Според тоа, последниот биткоин се предвидува да биде ископан околу 2140 година. Овој момент ја нагласува реткоста на биткоин и предвидливоста на неговата понуда, што ја поддржува дигиталната златна нарација за биткоин, но постигнувањето на 95% не е директен двигател на пазарот. За рударите, намалувањето на блок награди со последниот халвинг во април 2024 година го зголемува нивното потпирање на трансакциски такси. Ова постепено ќе ги турне помалку ефикасните рудари надвор од играта, а останатите ќе мора да инвестираат во подобра опрема и поголема ефикасност. Рударството ќе се движи повеќе кон приход од трансакциски такси отколку од блок награди. Овој пресврт не носи брз ценовен ефект, но ја покажува зрелоста на биткоин. Премин од период на раст кон период на стабилна, ограничена и предвидлива понуда, со јасен и предвидлив начин на ослободување на останатите биткоини.